Да се подготвуваат проекти, одобренија за градби и документација им порача мандаторот Христијан Мицковски на градоначалниците, објаснувајќи за исплатата на ветените средства за општините. Наесен, во првата половина на септември, а можеби ако биде сѐ како што треба со ребалансот во втората половина на јули месец, уште во август месец ќе биде објавен повикот. За оваа година минимум 6 милијарди денари, минимум 100 милиона евра, иако јас се обидувам да обезбедиме и денар повеќе. Што се предвидува за следната година? Повикот ќе биде објавен на самиот почеток, таму некаде втора половина на јануари, прва половина на февруари, ќе бидат 250 милиони евра. Од централниот буџет реалоцирани за општините. Мицковски ја истакна и целта на ВМРО-ДПМНЕ за првите 4 години. Нашата цел е да во првите 4 години од нашиот мандат допреме до 400.000 домаќинства. Да ги решиме овие основни егзистенцијални суштински проблеми на 400.000 домаќинства. Да ја донесеме работата на владата преку општините до домот на секој граѓанин.